Денеска во 17:30. Сон неш. Стомак. А, да. Високо е. Ай, пос... А, ама не треба да збориш. Скиен. Во него се готви значи, буре. Абе, не збори. Четвртата игра е со зборење. Дали памету ва. На, имам, слушай, девакам, слушай. Ќе се најде. Хајде. На англиски, вистина. True. So, true, yes, of course. Нога на нога. Дали, ајде. Абе, нема, не те пуштам. Крстај. Море није тамо. Чекај. Ре, није тамо далеко. Нокаут. Воздушно пернич. Така е. Скеле, шекер. С, скеле. Сенка. Пичим, пичичу. И на море стичичу. Задача. Тако е. Изглед. Не слушам. Изглед. Пријател. Не пријател. Што? Чите ми од уста. Добрате. Но жички. Ако погодиме две. Ако погодите две. Дома. На клоци. А едно? Не знам, брат. Подобрување. Потопување. Потоп си ти дали. Бивши председател на Америка. Кру. Трамп. Ама устава не ми ја читаш, не ме разбираш. Не, брат, криво лево. Како ме криво лево? Илија море делија, душата развеселија. Срекни луѓе, најсрекното и највесело шоу. Денеска во 17:30.